Господа од ДПМН, наместот за 96-та, 74-та или 356 години пред нашата ера, ајде да зборуваме за 2012 година. Ајде да зборуваме за тоа колку млади луѓе од Битола отпатуваа на Европското првенство во фудбал и колку ќе одат да ја гледаат Олимпијадата во Лондон. Ајде да зборуваме каде младите можат да се вработат во Битола. Како и со кои пари да одат оваа година на одмор. Тоа се суштински теми за кои треба да разговараме ние, младите луѓе. Оставете ги тешките теми, како приватизацијата, името, коалицирањата и навредите кои постојано ги упатувате. Го повикуваме градоначалникот Владимир Талевски да ни одговори на прашањата. Во кои денови можеме да го користиме затворениот базен, оној истиот што го почнавте во 2008 година? Каде можат да се купат карти за возот кој оди за Грција? Во која сала се одржува операта и која представа е на репертуарот? Колку млади се вработени во индустријската зона Жабени? Почитувани млади пријатели од ДПМН, погледнете малку околу вас и ќе видите дека вашите врсници не работат како вас во државни служби. Вашите врсници немаат ни 100 денари во джепот за да излезат навечер. Вашите врсници се повеќе заминуваат надвор од државата. Господа од ДПМН, тргнете ги вашите портокалови на очари и ќе видите дека во Македонија животот не е ни малку розов.